Домашното производство да заврши во домашните преработувачки капацитети, а земјоделците да продолжат да ги обработуваат нивите, но и да ја добијат заслужената цена за производите, беше главна цел на министерот за земјоделие Љупчо Николовски, кој беше во посета на Свети Николе. Од нивата на земјоделецот Славче Костев, каде се жнееше јачменот, Николовски истакна дека се подражуваат земјоделците за купување на вештачко ѓубриво, а се воведува и нова мотивацијска мерка. Даваме дополнителна поддршка како нова мерка од 100 евра по хектар за зголемен принос на житни култури како мотивацијска и развојна мерка на земјоделците, кои што ќе го предадат истото во домашни преработувачки и откупни капацитети. Оваа мотивацијска мерка за остварен принос од оваа година важи за сите површини од 1 хектар па нагоре, без никакво ограничување како што тоа беше предходно. На располагање ставаме и нови дополнителни 5722 хектари земјоделско земјиште за одгледување на житни култури, распределени во 14 региони во државата, за кои аплицираа и договори склучија над 258 земјоделски стопанства. Цената на јачменот оваа година е 17 денари, што е исплатливо и за самите земјоделци. Приносите за јачмен, како што рече министерот, ќе ги поминемо, ќе го фанемо мерката, новата мерка, што е 100 евра, однесен во откупен центар. Квалитетот на јачменот е добар, за разлика од минатите години. Цената, имамо цена на јачмен што до сега не сме имале. Лани цената беше 9-10 денара, за уназад годините било и 8. Ваа година имамо цена од 17 денара. Помошки има и за есенската сејдба, истакна Николовски. Тој додаде дека се очекува производство на 140.000 тони јачмен и над 255.000 тони пченица.